Добар ден на сите. Благодарам Марина на тоа што ме представи така и ми даде една голема обврска за да можам да го задржам вниманието на сите присутни. На почетокот би сакал да се заблагодарам затоа што педагогијата веројатно на оваа конференција ќе го има последниот збор. Тоа значи дека навистина се дава огромно значење на она што всушност се разговараше овие два дена. И бидејќи е ова последно излагање денес, бидејќи ми беше сугерирано и за времето да можам да видам колку што може пократок, сакам, бидејќи сме уморни веќе, со вас да споделаме на интересна анекдота која што се случила пред неколку години, во која што на почетокот на една конференција се разговарало колку минути да трае излагањето на научните трудови. И толку се развила дебата, каде што сугестиите се движеле од 15 минути предлози, па до 30, 40 или 50 минути. И еден професор станал и рекол, јас не можам за 35 минути да го представам мојот труд. Тоа е премалку време. И на тоа станал еден друг професор и рекол, па колега, човек се прави за помалку од 3 минути, вие не можете еден научен труд да представите за 30 минути. Така да јас ќе се обидам да видам што е можно пократок, да го задржам вашето внимание и да поразговараме околу една тема која што мислам дека е клучна тема за нашиот образовен систем. Во овие два дена слушнав брилјантни излагања, имаше фантастични презентации, многу инспирација, многу мотивација и некако сето тоа успеав да го заклучам за оние пет луѓе кои што оставиле најсилен впечаток досега во цивилизацијата. Првиот од нив, Мојсеј, кој рекол дека за се треба закон, не може вака да оди цивилизацијата, мора да постојат закони, па се создале 10 најважни закони. После него се јавил уште еден многу важен човек, Исус, кој што рекол, добро е да има закони, ама без љубов ништо не сум. После Исус доаѓа еден друг евреин, Карл Маркс, кој што рекол, во ред е да има и закони, и љубов, ама без пари, каде ќе одиме? После Маркс доаѓа еден друг евреин, Зигмунд Фройд, кој што вели, се е во ред тоа, но сексот е најважната работа. Што би било човештвото без сексот? И после него доаѓа Алберт Ајнштајн, и тој евреин, кој што рекол, и законот е важен, и љубовта е важна, и парите се важни, и сексот е важен, но се е тоа релативно. Она кое што сакам да го зборувам денес е системот на образование на наставници. Деновиве во Република Македонија се зборува многу за еден извештај на Светска банка, се зборува многу за функционалната писменост или неписменост на нашите ученици во нашиот образовен систем. Зошто се отворија толку дебати и зошто се вклучи всушност целата обшествена заедница во тие дебати? Затоа што не допира сите нас, затоа што тоа е всушност реалност. Од тука јас денес сакам да дадам една друга визура на сето ова кое што се зборуваше овие два дена. Бидејќи она кое што јас успеав да го заклучам, е дека може би единствената професија во светот, во следните 100 години, која што има некаква перспектива и иднина, е информатиката. Но она кое што посебно ме радува, е тоа што информатиката веројатно ја пронаоѓа педагогијата и образованието како еден многу важен сектор и дејност каде што ќе треба да се испреплетат некои важни теми за она што ќе се случува во овој век. Но да видиме и некои други елементи. Конрад Пауел Лисман, професор на Филозофскиот факултет во Виена, прогласен за научник на годината. Во неговото дело «Теорија на необразованоста» вели вака. Денешната состојба во образовните политики во светот може да се објасни со една реченица, а тоа е дека таа се исцрпува со зјапање и со ранг листи. Жан Бодријар,
во неговото дело Последното танго на вредностите, вели дека денес се стана симулација. И учењето, и поучувањето, и студирањето, и дипломите, се. Зборува за се повеќе и повеќе информации, за се помалку и помалку смисла и значење. Доналд Хирш зборува за одвоеността на системот на образование на наставници од системот на образование за животот на младите луѓе. Тој зборува за неусогласеност и нехармонизираност помеѓу она што се случува денес во современиот свет со информатичката технологија, со брзината на промени во системот на образование, но и со брзината на промени на традиционалните вредности во семејството. Два елементи остануваат неразбрани во 21-виот век, тоа е семејството и воспитно-образовниот систем. Тоа се два клучни елементи кои што имаат друга природа на промена на динамика на нештата. Тоа не се системи кои што може така лесно и брзо да се менуваат. Затоа Доналд Хирш зборува дека таа неусогласено всушност создава друга дискрепанца и создава друг момент на создавање на декаденција во некои образовни системи да се однесуваат се уште како средновековната црква, доволни на самите себе и на светот во кој што живеат. Бидејќи деновиве актуелна функционалната неписменост на нашите ученици, во оваа насока вчера преведов едно писмо од 80 универзитетски професори од врвни универзитети во светот, кои што го праќаат на директорот на програмата за интернационално вреднување и оценување. Тоа е на ПИСА програмата, толку познатата ПИСА во светот. Јас ќе прочитам само неколку поенти кои што мислам дека се важни затоа што сакам да ги споделам со вас како наставници. Велат вака професорите: ние сме загрижени од негативните последици на ПИСА рангирањето. Ова се некои од нашите заклучоци. Стандардизираниот тест се користи во многу земји со децении и покрај сериозната резервираност за неговата важност и сигурност. ПИСА придонесува за се повеќе тестирања и драматично зголемена употреба на квантитативните мерки во образованието. Например, во Соединетите Американски држави ПИСА се наведува како главна референција и оправдување за неодамнешно воведената програма Трка до врвот, која фокусот го става на стандардизирани тестови на учениците, наставниците и образовната администрација. Етикетите се лепат само врз основа на рангирањето, иако многу добро се знае дека тестовите се несовршени. Образовната политика која се фокусира само на резултатите на ПИСА предизвикува сериозни промени во краткорочни поправки со цел да им се помогне на земјата да стигне што е можно повеќе на врвот. ПИСА постојано мери тесен обсек на мерливи аспекти на образование. ПИСА не го мери моралниот развој кај учениците. ПИСА не го мери граѓанскиот и уметничкиот развој кај децата. ПИСА не ја мери физичката култура кај децата. Со тоа опасно се стеснува нашата колективна имагинација и врска со на што е образование. И така натаму, и така натаму. ОЕЦД прифаќа јавно-приватно партнерство и влегува во сојузи со мултинационални профитни компании кои бараат финансиска корист. Некои од овие компании обезбедуваат образовни услуги за американските училишта, училишни региони и така натаму, и така натаму. Она кое што е дел од заклучокот е следен. Затоа, ние не сме против воведување на статистички рангирања и психометриски и статистички рангирања. Сепак, мора да се земат во предвид и мислењата на родители, наставници, администратори, лидери на заедница, студенти, научници од дисциплини антропологија, социологија, историја, филозофија, лингвистика, уметност и хуманистички науки. Што и како да се оценат учениците треба да биде предмет на дискусија со сите овие групи на локално, национално и меѓународно ниво. Во светот, оние кои што се бават со образовни политики е познат еден многу раширен извештај, 1983 година. Извештајот се вика «Нација во опасност». Торенс Бел е државен секретар за образование во времето на Реган, кој што основал Национална комисија за постигнување на образование. Во тој период се поднесува еден извештај до Белата куќа, кој што извештај гласи «Нација во опасност». После тој извештај се поттикнуваат многу големи реформи во Соединетите Американски држави.
Во извештајот пак ќе потенцирам неколку елементи бидејќи се поврзани со нашиот образовен систем и делот за клучоците, сигурен сум дека нема да постои разлика исто како да се однесува во овој момент за нас. Затоа сега го споделувам. Нашата нација е во опасност. Ако некоја непријателска странска сила се обидеше да ја наметне на Америка просечноста во воспитно-образовната работа што постои денес, ние тој ќе го сватевме како чин на војна. Во суштина ние извршивме чин на непромислено еднострано образовно разоружување. Најголем дел од нашите социјални и економски проблеми во оваа земја произлегуваат од недостаток на образование. Долгорочно гледано, образованието е единственото решение што го имаме. Американското школство се обвинува дека создава медиокритети, кои не поседуваат доволно знаење, немаат развиени способности. Ваквата состојба се должи на поставеноста на образовниот систем. Националната комисија всушност сакала да укаже дека лошата состојба во основните и средните училишта ја доведува нацијата во опасност. Образовните основи на нашето општество се наоѓа во состојба на ерозија поради растечкиот бран на просечност што се заканува на нашата иднина и како нација и како луѓе. Јас мислам дека ова комотно може да важи истото за нашиот образовен систем. Деновиве направив една анализа што се е направено како реформа во нашиот образовен систем во последните 3 години, но и во последните 15 години како филозофија на промена, како образовна парадигма на промена. Само на кратко, во предучилишно образование, нови курикулуми за децата од 0 до 6 години, нови курикулуми за децата со посебни потреби, воведување на лиценци за директори, за воспитувачи, за друг кадар, зголемување на бројот за влез на деца до 6 годишна возраст, во основно образование, промена од 8 годишно на 9 годишно образование, воведување на англиски јазик од прво одделение, воведување на компјутерски науки, воведување на нови програми, воведување на Кембридж, воведување на курикулуми за проекти од компјутерски науки, биологија, хемија, воведување на Toolkit, Intel, Edubuntu и така натаму и така натаму, во средно образование, нови наставни програми за предмети компјутерски науки, информатичка технологија, програмирање, воведување на проектни активности, предприемнички дух и така натаму и така натаму. На педагошките факултети, клучната реформа се случи 1995 кога од 2 годишни студии, академиите и вишите педагошки школи всушност прерасна во факултети. Таа реформа се направи премногу на формално ниво. Всушност, реформата за премина од 2 на 4 годишни студии требаше да биде реформа за воведување... Се извинувам. Всушност, таа реформа требаше да биде реформа во која што педагошките факултети или факултетите за образование на наставници ќе се трансформираат и ќе го воведат истражувањето како еден интердисциплинарен пристап. Па ние денес ќе можеме многу полесно да разговараме за интердисциплинарни спојувања со факултетите за природни и технички науки, со медицинските факултети, со факултетите каде што на некој начин е поврзана целокупната комуникација на децата и на сето она што понатаму ќе се случува со нив. Наспрема тоа, реално, во нашиот систем тоа не се случи. Ова е факултет за образование во Љубљана. Јас често сакам да ја земам Словенија како парадигматичен пример за нашата земја, затоа што потекнуваме од еден ист социјален контекст во изминатите 70 години, затоа што по број на жители е слична на нашата земја и затоа што сме имале некаква слична образовна политика во изминатите 60 години. И сега погледнете ја реформата во Словенија. Словенија во моментот на анализите и на истражувањата се движи со силна брзина во напредувањето во делот на светскиот врв на воспитание и образование. Факултетот за образование или педагошкиот факултет или факултетот за образование на наставници во Љубљана е во истата зграда со гимназијата од каде што доаѓаат идните наставници и е во истата зграда со воспитувачите кои што ќе бидат идни воспитувачи во предучилишно воспитание и образование. Тоа е, сега само се обидувам да нафрлам неколку елементи. Ова е еден врвен институт во Израел, Мофет институт за наставници. На овој институт ги прашав професорите, имате ли притисок од Министерството за образование во вашата земја?
за некакви обврски дополнителни. Имаме, и текако имаме притисок, но луѓето направиле систем во кој што сите ситуации, предизвици со кои што се соочуваат наставниците во основно, во средно образование, еднаш или два пати во месецот се среќаваат со наставниците на факултетите, каде што разговараат за одредени предизвици и теми кои што се важни за нив, па заедно носат одлуки како да си помогнат за решавање на одредени ситуации кои што се тековни. Тоа значи, ако е проблем од информатика, се повикуваат наставници кои што се бават со образование на наставници од областа на информатика, математика и така натаму, и така натаму. Значи, специјалноста на системот на образование на наставници е дефинитивно во една друга насока, и она која што може би на нас треба да ни представува предизвик е една сериозна реформа во тој дел. Ова е, например, Центар за ран детски развој на Универзитет во Хаифа. Најголем дел од наставниците се дојдени од Хардвард и од многу добри универзитети и се основани овие институти за ран детски развој. Ова е една лабораторија на факултет за учители, кој што е интердисциплинарен со психологија и со информатика, затоа го споделувам со вас, каде што всушност во една мала соба, ги гледате камерите, се извинувам, ева, ова е камера, ни собата има такви десетина камери. Например, се случи, во текот на нашата поста се случи едно вакво истражување. На едниот стол седнува мајката, на другиот стол седнува дете од година и пол, или две годишна возраст. И во моментот мајката ја напушта просторијата, детето останува само. Една минута, две минути, три минути, 10 минути, додека не почне детето некако да реагира. Она што се случува? Всушност, од другата страна на собата седат студенти, наставници, професори од психологија, од психијатрија, од педагогија, од информатика, и го анализират она постапка на детето што се случува внатре. После тоа се случи едно друго истражување. Истото дете седеше, дојде непознат човек. Како ќе се однесуваат? Врз основа на тоа се правиа, идејата ми е да споделам дека всушност, јас така ја гледам и оваа конференција, затоа ние како универзитет се вклучивме да ја помагаме оваа конференција. Всушност, иднината се состои како ние ќе направиме интердисциплинарен пристап во целокупното истражување и дејност кој што ги имаме ние на нашите факултети. За жал, јас ја го разбирам контекстот во кој што се наоѓаме. Ние се наоѓаме во еден сериозен контекст во кој што во изминатите 70 години сме припадници и застапници на традиционалната континентална европска традиција на образовни политики во образование. Тоа значи Франција, Германија, Русија. Така бил граден системот во поранешна Југославија. Но од 90-тите години имаме силна доминација на англосаксонската традиција во нашиот образовен систем. Имаме силна фрагментација на образовни дисциплини внатре. Ние и затоа тешко можеме да се разбереме внатре сега во она што е, има колеги од универзитетите тука, па знаеме какви проблеми имаме со фраскатиевата класификација во избор на звања. Кај нас се уште не се разговара во што се создаваат и формираат факултетите во дисциплина, во поле, во подрачје. Тоа се многу сериозни теми на кои што фали една сеопшта дебата, фали вклученост на наставниците, на родителите, на универзитетите во една дебата во која што ќе се отворат многу прашања, бидејќи она која што јас можам да го констатирам, тоа е мој поглед на ситуацијата во нашиот образовен систем, е дека ние сме нација во опасност. Јас нема да должам повеќе, не би сакал да зборувам и да го одземам вашето време, веќе луѓето се уморни, крај на денот е, имав еден куп други активности. Само сакам со вас да споделам дека актуелната македонска педагогија има проблем со самата себе, со поимањето за себе и патиштата на својата афирмација и самоактуелизација. Таа мора теориски да се втемели во системот на наука, да носи комплексна теориска изграденост и на национална освестеност. Нема да зборувам за овие клучни поенти за реформи, само сакам на крај да завршам со оваа мисли. 20-тиот век беше прогласен за век на детето. Но тоа не беше ниту век на детето, ниту век на педагогијата. Сето она што се случуваше во 20-тиот век покажа дека сме далеку се уште од она за кое што сме создадени веројатно како човечки суштества. Затоа пред нас е еден век во кој што веројатно како луѓе кои што се бавиме со најблагородната професија,
можеме да придонесеме да создадеме еден нов простор, доколку ја најдеме смислата на вистинската интеграција на сите науки. Алберт Ајнштајн вели дека сите сме на истото дрво. Сите религии, сите науки, сите уметности, ние сме гранки на едно исто дрво. Благодарам.